Почитувани, мрежата за наводнување на земјоделските површини низ Република Македонија веќе две години е нефункционална. На 200 километри каналска мрежа за наводнување во Тиквешкиот регион повеќе од две години се неисчистени. Дополнително, на голем број места не се санираат тековните дефекти, што доведува до неможност да се сервисираат земјоделските површини. Цели полиња се без вода поради неодговорноста на власта. Зоран Заев, кој се шеташе низ нивите во Република Македонија во текот на 2016 година, ветуваше брда и долини, а сега го нема помеѓу земјоделците да види со какви маки се соочуваат. Сезоната за наводнување, иако почната од пред два месеци, на 3000 хектари лозови насади во Тиквешкиот регион остануваат надвор од мрежното покривање. Штетата по земјоделците е непроценлива. Овогодишниот род може значително да ги се намали заради немање на вода за наводнување. Почитувани, штетите се сѐ поголеми кон подружницата на водостопанство Тиквеш. Тие, поради немањето на можност да остварат приход од водокорисниците за наводнување, ќе остварат загуба од над 20 милиони денари, што ќе влијае и на нивната способност да обезбедат плата за самите вработени. Ситуацијата со наводнување е иста и во корисниците во Градско и Росоман, каде повеќе линии се нефункционални и скинати. Слична е ситуацијата и во делот на Неготино, каде има линии кои што воопшто не се пуштени за наводнување. Сумарно, целата ситуација со наводнувањето на земјоделските површини во Република Македонија е алармантна. Зоран Заев треба да понесе директна одговорност за проблемите со наводнувањето во Република Македонија. Граѓаните ќе го изметат Зоран Заев и СДСМ на наредните парламентарни избори. Ви благодарам.